нормално, секогаш е жената, незината грациозност, онака Елена Лука како што ја замислува самата жена, силна, грациозна, како што и беше и необична самата фотосесија практично. И едноставно и кревка, и нежна, и женствена. Така да инспирацијата беа и материјалите. Значи самата колекција содржеше парчиња, доста кои што има чипка, свила, органтини. Имаше добри додатоци. За прв пат направивме наша колекција на чевли, на ташни. Нели тоа беше еден обид да видам каков производ ќе извадиме во Македонија. Добро, за почеток сум задоволна. Ќе видиме за понадамо се надам ќе биде подобро. Така да секоја жената е инспирација.